Në Kërçop u prezantua programi i studimeve të disperzuara të Fakultetit Teknologjik Teknik nga Velesi, që funksionon në kuadër të Universitetit Shën Klimenti Ohrid Manastir. Ky program synon të ofrojë të rinjve nga rajoni mundësi për të studiuar më afër vendbanimit të tyre dhe për të fituar njohuri profesionale në fushën e teknologjisë dhe industrisë ushqimore. Dekania e Fakultetit Vezirka Jankullovska theksoi se studentët që do të regjistrohen në studimet e disperzuara në Kërçov do të kenë në dispozicion kushte bashkëkohore për mësim dhe punë praktike. Ajo nënvizoi se programet studimore janë të përgatitura në përputhje me nevojat e tregut të punës dhe ofrojnë kombinim të njohurive teorike dhe praktike. Ono što bi sakala da го истакнем е дека нудиме неколку програми, студиски програми, почнувајќи од прв циклус студии, тоа ни е во Кичево, прехранбена технологија, биотехнологија и во Велес. И нудиме студиска програма нутриционизам, која што тука можам искрено да се пофалам дека ние сме првата високообразовна институција во Македонија која што ја отвори ова студиска програма во Македонија. Така да, јас тука би потенцирала дека од Кичево, оние студенти, односно ученици кои што имаат завршено медицински техничар или медицинска сестра може да се запишат кај нас, хемиски лабораториски техничар, понатаму од училиштето Дрита може да се запишат од насоката фармацевски техничар, понатаму во Македонски Брод училиштето кое што Свети Наум Охридски хотелско-туристички техничар, угостителски техничар, може исто така да се запишат на прехранбена технологија, биотехнологија. Jankullovska shtoi se pas diplomimit studentët kanë mundësitë shumëta për punësim, veçanërisht në industrinë ushqimore, në kompani prodhuese, laborator kontrollit të cilësisë, si dhe në institucione të ndryshme publike dhe private që lidhen me teknologjinë dhe prodhimin. Понатаму би кажала дека може да работат во институции кои што организирано нудат храни, тоа се хотели, ресторани, мензи, кетеринг служби и така натака. Може да работат во диет клубови, може да се работат индивидуално преку отворање на своји консултантски студија, па тука да работат индивидуално преку со клиентите и би напоменала, бидејќи ова интервјуто акцент ставаме на првиот циклус студии, каде може да работат прехранбените инженери технолози, значи тие се едуцирани, односно имаат стекнато знаење, инженерски знаења кои што им се потребни да ги водат процесите, да речем постоечките или можеби да ги модифицираат одредени процеси при производство на некој, да речеме кондиторски, пекарски производ, млечен производ и така натака. Понатаму тие се квалификувани за контрола и подобрување на постоечките процеси и она што е тренд, значи креирање на нови технологии и нови иновативни производи, така да сето тоа тие ќе го стекнат како знаење на нашиот факултет. Hapja e këtyre studimeve në Kërçov konsiderohet një mundësi e rëndësishme për të rinjët e rajonit, pasi u jep mundësi të ndjekin studimet universitare pa pasur nevojë të largohen nga qyteti, duke kontribuar njëkohësisht edhe në zhvillimin profesional të kuadrove të reja në këtë fushë.